Згасна уште еден живот на патиштата во источниот регион. Во сообраќајна несреќа синоќа на магистралниот пат Кочани-Штип загина 34-годишен возач од кочанското село Бели. Според информациите од полицијата, незгодата се случила околу 22 часот пред мостот на Трканска река, кога ДА, управувајќи го сопствениот автомобил Форд Фокус, изгубил контрола над воланот, излетел од патот и паднал во коритото на Трканска река. Починал на лице место. Во незгодата на лице место починал возачот, а смртта ја констатирал доктор од Итната медицинска помош од Кочани. Увид на местото на незгодата извршиле полициски службеници од полициската станица Кочани. За еден месец ова е втора жртва на регионалниот пат Штип-Кочани. Од СВР Штип најавија засилено присуство на сообраќајната полиција и казни за несовесните возачи. Секторот за внатрешни работи Штип ќе продолжи со засилени контроли заради спречување на прекршоците, како што се управување на возила под дејство на алкохол, брзина над дозволената, непочитување на првенство на минување на возила и пешаци и слично. Апелираме до сите возачи да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, не само за да ги избегнат плаќањата на казните, туку заради зголемување на безбедноста на патиштата на сообраќајот. Ригорозни казни за секој сообраќаен прекршок што во прашање ја доведува безбедноста во сообраќајот, најавија од МВР за возачите кои нема да го почитуваат законот. Нема повеќе толеранција за возачите под дејство на алкохол, оние кои не ја почитуваат дозволената брзина и неправилно претекуваат. Ова се мерките со цел да се намали негативниот тренд на регистрирани жртви во сообраќајот на патиштата. Лани на подрачјето на СВР Штип во сообраќајни незгоди загинаа 30 лица. Црниот биланс за бројот на загинати на патиштата во државата со последната сообраќајка со смртни последици оваа година се зголеми на осум жртви.